Во рамки на активностите на Штипскиот универзитет Гоце Делчев, кој ги организира на полето на културата и уметноста, периодов е исполнет со доста проекции на филмови, како од странско производство, како што беше организацијата на Неделата на германските филмови, така и од домашна продукција. Еден од тие настани се случува и вечерва. Со почеток во 20 часот во мултимедијалниот центар кој се наоѓа во склоп на Економскиот факултет, премиерно во Штип ќе биде прикажан новиот македонски играно документарен филм Последниот Македонец, патот до истребување, во режија на Илија Пеперковски. Сценариото го напиша Александар Кукулев, кинематографер е Дејан Димески, монтажата на Данчо Стевков, а како продуцент се јавува Снежана Лупевска Созен. Овој филм, кој финансиски е поддржан од Агенцијата за филм на Република Македонија, својата македонска премиера ја имаше во рамките на 36-тото издание на фестивалот Браќа Манаки, а освен вечерва проекции ќе има и во текот на наредните два дена. Билетите по цена од 100 денари може да се купат во книжарницата на Економскиот факултет секој работен ден од 9 до 16 часот и еден час пред почетокот на проекциите. Освен Последниот Македонец, патот до истребување, штипјани наскоро ќе може да очекуваат промоции на нови македонски филмови. Филмот кој што ќе има премиера сега на 12 ноември во Скопје, тоа е, а веднаш потоа ќе дојде во Штип, тоа е филмот Три дена во септември. И таму некаде крај на ноември, почеток на декември, македонскиот исто така нов филм Татко.